svojeg i očite. Vidimo svetot poln со љубов и среќа. Мечта длабоко однатре. Замисли, снегот тивко паѓа, идеи ти раѓа. Сонуваш, среќно чекориш по него. Слушаш крскање, се е бело, весело. Украсени улици, душа исполнуваат. Се ближи, долго очекувана, ветувана, забавувана. Гледаш и сам, колку е убав. Животот еден, следен и беден? Не, не е беден. Тој е вреден. Чувствуваш вулкан од емоции. Заминуваш повторно. Сонуваш. Се прашуваш, кој си ти? Обичен поет со фантазии. Отвараш очи. Гледаш. Нова година пред тебе стои. Колку ли ќе биде среќна? Знаеш ли? Мечтаеш, твориш, пишуваш, надешно дишуваш. Воздух, среќни лица околу тебе, верувај во себе.